2001. Судбина на страдалниците, физичко уништување, психичко черечење, многу поболно од раните на телото. Загубата на најмилите е мачилиште за овие сомелени човечки души. Единицата се собра, него, тој беше заменик командант. Последен месец, кажува, ќе одам Тетово. И вечерта пред да замениме заедно. Се убедувавме, нечеше да зборува, нечеше да тоа. Нечеше да слушне. Јас одам и готово. Që ishme këtu të këpësherini jam, në podrom, ishme grumbullu këtë familja dhe na ishme shumë dvogli. Edhe nuk e dinim që shfar të ndodhë. Grumbullu ishme shumë si familje, prindrit ishin të largum, se di mirëshin me do problemi që unë kam qenë shumë e voglë dhe nuk i kam kuptu se që shka janë të organizu. Kamen në srci po 6 godini, bolkata ne umira. Gi grebe Lugjevo ne im dava mirë. Семејството на Умовски го изгуби синот, братот, таткото Нане. 8 август, како вчера да беше, се подсеќа 84 годишниот Чичко Ѓоргија, за смртта на синот разбрал на радио. Масакрирани беа 10-те прилепски бранители кај Карпалак. Уму ми се зеле. Шо ќе лапеш? Шо мој лапеш? Сето црнило. Од тога до сега. Тога имав 78 години, не знам шо е таблета. Од тога навам. Само со лекарства. Есте шо напредете. Рейхан не знаела зошто со сестра и со уште 70-тина жени, деца и старци ја однеле во подрумот кај роднините таа ноќ. Била мала, имала само 10 години. Сите лежеле на земја. Тишината во преполната подрумска соба ја нарушувал големиот татнеш кој доаѓал од надвор. Кам чен пран мотрасти име, едва ја ка чен не плягусур нкрај не шмајт, уне дјатен, едве мир по не кам посфат. Në realitet ajo ka posfat se ka shku në gjenet dhe une tash ka mejt këtu në këtë dunja. Shpar në ka ndohë, se do mos familjes tonë, tash se di që shemi të jetu, une thjesht si jam jetë, së pëm jetu atjesht, jam shumë e dëshpëru më për jetës, zdizere. Tash tash me kuptoj atë mungesën e motrës, dhe me vëgjë s'ka mujtë me kuptu. Колку беа такви како Чичко Ѓоргија или како Рейхан, на кои 2001 година им го промени животот за секогаш? Слупчане, Кумановското село кое за време на кризата во 2001 беше едно од најголемите упоришта на она. Матејче Липково, селце Гермо, Гајре, Шипковица, Рачиново, масакрите кај Карпалак, Вејце, Луботенски, Бачила. Дали само статистика на имени и безимени загинати? Какво е секојдневието на луѓето во сенката на војната? Ту сапону курџо хич, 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 хич сапону. Хајван тупен, швиет на хупен, нато на хупен, курџо се накан понуневе. Кто јан тек сиршти веч, теренен е Тетовос, Куманова, Тепош, кту неве накан лон шкрат. Пршка му бон кјокшну, нашти джини ми една, нюк јеми джин тегр, еле на ими джин сукора тоа ајде матон, еле на кетон. Државата уште ветува. Станојте не се доделени, некој зелеја, некој не, некој се града, некој ги брка од работа, некој ги вработува конкретно за нашата фамилија, па изгради споменик таму.